за фирмата МХЕ Тополки, каде што еден од сопствениците е Кочо Ангјушев преку фирмата Феро Инвест, а неговиот брат Тодор Ангјушев е управител и му доделил градежно земји, односно има доделено градежно земјиште по пат на непосредна спогодба во вкупна површина од 7105 квадратни метри во катастарската општина Дреново за изградба на хидроцентралата Тополка. Понатаму, постапка за предмет земјиштето во Касарна, за сомневање дека Сашо Брндевски купил 18.462 метри квадратни по повластено ниска цена, овозможена од тогашниот градоначалник на Струмица, господинот Зоран Заев. Понатаму, постапка за предметот Глобал, постапка за предметот 1 евро корупција, постапка за предметот грчките фирми на Манчевски и постапка за предметот бугарските фирми на Заев.